ова ако има во фондот за иновации, ако имаме 47% колку што рековте, кај што жени се кориснички на средствата кои што ги дава, меѓутоа треба покрај фондот за иновации, таму се фондови кои што ги дават за иновативни решенија. Постоечките бизниси да се одржат треба да бараме од Министерството за економија и вице-премиерот. Во тие сите мерки, па дури и во активните политики за вработување што ги креира Министерство за труд и социјална политика. И тука можеме, значи, преку тие активни политики да има позитивна дискриминација, афирмативни мерки. Афирмативни мерки, да. Ајде да не го користиме зборот дискриминација, не е убав. Афирмативни мерки кои што ќе бидат насочени токму кон жени кои што се веќе во водите на предприемништвото. И нели ќе имаме две целни групи. Како повеќе жени да вклучиме да станат, да имат свој бизнис, меѓутоа многу важно е и тие што имат бизнис да го одржат, тие особено во дејности кои што со пандемијата беа најмногу погодени. Значи треба да се изгради стратегија, да се направи акцијски план, да видиме како ќе лобираме, што сакаме, да дефинираме што сакаме за да можеме сите, вие ќе одите кај Фатмир ќе зборите едно, Душица од нејна перспектива ќе збори друго, од граѓански сектор, академија ќе збора трето, јас во МТСП ќе зборам четврто, значи треба да имаме единствен став, да знаеме тоа е она кон што се залагаме, да ни биде на хартија и секој од секаде да помогне да се лобира.